Планот на Шуман се менуваше од почетната идеја од слободна трговија на јаглени челик, економски простор базиран на четирите темелни слободи, укинување на границите, единствена валута, единствена социјална политика или климатски залож. While this is on, I'll make a pause. Она што остана е дека ЕУ е најуспешниот мировен проект, проект кој преку споделување се јас ке продолжам, бидејќи дали ова беше почит,